Вчера вечерта се одржа концертна промоција на новиот албум Transmarginal Beverly Hills од триото Филип Букрешлиев, Константин Хаџикоцев и Нinoslav Spirovski. Овие тројца млади музичари вешто ја изразија нивната авангардна џез музика. Албумот за прв пат беше изведен во клубот Џези една мајска вечер во 2023 година, а официјално беше снимен и издаден пред само неколку денови за новото музичко издаваштво Аксиома. На овој албум тројцата мајстори спојуваат три инструменти кои не се традиционални за трио групирање. Иако никнал при спонтана дружба, албумот оддава чувство на професионалност. Концертот беше посветен за покојниот Мирко Попов, кој целиот свој живот поддржувал авангардна, невообичаена музика и млади креатори, токму како овие тројца. Албумот не би имале прилика да го слушнеме без организацијата и просторот овозможени од Зафир Шуманов. Тој е љубител на авангардата и неговиот локал Џези служи како платформа каде што сите креативци можат да се изразат. Благодарение на луѓето како Зафир, можеме да очекуваме уште многу вакви урбани настани во иднината.